3. ноември 1944. Прилеп во Мугрите. Почнува последниот напад за ослободување. Последните германски истрели од кај гробиштата и Варош навр го запираат. Најтешката задача ја има 3-тиот батальон. Во огромен јуриш правејќи жртви, настојува да зароби што повеќе непријателски војници. 7 часот. Се слушна и последната германска детонација. Активирани се мините под Ленишки мост. Ова е последната акција за Прилеп. Крв, пепел, лелек, чад, извици, победа, слобода, слобода. Излегуваат луѓето на улиците. Во слободарски Прилеп се слави победата. Почитуван председател на Советот на општина Прилеп, господин Милеталевски, почитуван градоначалник, господин Илија Јовановски, почитувани членови на Советот на општина Прилеп, почитуван министер за транспорт и врски, господин Горан Сугарески, почитувани пратеници во Собранието на Република Македонија, почитувани гости од општина Куманово, почитуван градоначалник господин Максим Димитриевски, почитувани добитници на наградите 3. ноември, почитувани гости, драги прилепчани, добро вечер. Денеска е 3. ноември 2018. Денеска Прилеп го чествува денот на ослободувањето. Денот на победата на најголемото човечко зло. Победата над фашизмот. Денеска, по 74 години, сите ние горди граѓани се поклонуваме пред големото херојско дело на партизаните, на сите борци за човекови права. Со присет, почит и поклон кон минатото. Со искрен влог во сегашноста, чекориме храбро кон новите перспективи. Ги избираме патиштата кон светла иднина. Одбележувајќи го овој значаен датум од историјата, Прилеп, градот херој и првоборец, градот на пркосот и непокорот, става уште еден печат во демократските процеси кои се темел на секое современо општество. Почитуван председател на Советот на општина Прилеп, господин Милеталевски, ве поканувам да дојдете на сцената да ја отворите свечената седница. Почитувани членови на Советот, драги гости, по повод денот на ослободувањето на Прилеп, 3. ноември, ја отворам свечената седница на Советот на општина Прилеп.
Посебна чест и задоволство ми представува од мое име и од име на членовите на Советот да ги поздравам присутните гости. Почитуван градоначалник на општина Прилеп, господин Илија Јовановски. Почитуван министер за транспорт и врски, господин Горан Сугаревски. Почитувани пратеници во Собранието на Република Македонија. Почитувани гости од општина Куманово. Почитуван градоначалник на општина Куманово, господин Максим Димитриевски. Почитувана председател на Совет на општина Куманово, госпоѓа Атина Мургашанска. Почитувани добитници на наградите 3 ноември. Почитувани гости, за оваа седница го предлагам следниот дневен ред. Прва точка, поздравен збор на градоначалникот на општина Прилеп по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп. Втора точка, одлука за доделување награди и признанија по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп. Ги молам советниците да гласаат. Кој е за усвојување на предложениот дневен ред, ме молам да гласа. Констатирам дека дневниот ред е усвоен. По првата точка од дневниот ред, поздравен збор на градоначалникот на општина Прилеп по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп, го повикувам градоначалникот на општина Прилеп, господин Илија Јовановски, да земе збор. Повелете, градоначалник. Почитуван председател на Советот на општина Прилеп, господин Миле Талевски. Почитувани советници во Советот на општина Прилеп. Почитуван министер за транспорт и врски, господин Горан Сугаревски. Почитуван пратеник во Собранието на Република Македонија, господин Хари Локвенец. Почитувани представници од основната организација на Сојуз на борци од нашиот град. Почитуван градоначалник на Куманово, градоначалник Максим Димитриевски. Почитувани представници од општина Куманово. Почитувани добитници на 3 ноемвриските награди за оваа година. Драги мои сограѓани, почитувани гости, добро вечер и добре дојдовте на 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп. Прилеп денес слави 74 години од конечното ослободување од окупаторот. На овој историски датум, со посебен пиетет, се сеќаваме на херојското дело на борците, кои што на овој ден воделе крвави битки на сите страни во градот. Загинале 78 храбри борци само во последните 2 дена. Најжестоката битка се одвивала кај местноста Песијобарце, а 650 мина се вградени целосно во денешната наша слобода и 10 народни херои што загинаа во Втората светска војна. Веднаш по извојуваната победа, овде во херојски Прилеп, се стационирало целото воено и политичко раководство на ново создадената македонска држава. Овде, во градот, почнав да функционира президиумот на АСНОМ, главниот штаб и ново формираниот Народно-ослободителен одбор на Прилеп. Де факто, Прилеп веднаш по ослободувањето почнува да функционира со сите своји тела и органи. Идеалите на хероите се наши идеали. Во ова време, во ова ново време во кое што живееме. Но битката продолжува, почитувани. Продолжува и понатаму, со економски развој, битка за нови работни места, за стопирање и иселувањето на нашите млади од нашата држава. За модернизација и урбанизација на секој дел од нашиот град,
за сеосестран, инфраструктурен, образовен, културен и спортски развој на Прилеп. Со мојата и со заложбата на новата локална власт и со ваша поддршка, секако почитувани сограѓани, изминатава година успеавме општина Прилеп да ја ослободиме од наследените долгови, да го ставиме темелот на напредокот на една здрава основа. Одвоивме дневен центар за лица со церебрална парализа и ги подобривме условите за живот и за останатите граѓани со попреченост. Отворивме капацитети за згрижување на дечињата од прешколска возраст, истовремено го подобривме образованието. Ја градиме патната инфраструктура, подготуваме нови планови за новиот театар, за спортско-рекреативниот центар, ја интензивираме постапката, но за законска и квалитетна реконструкција на стадионот. Работиме максимално посветено на сите полиња од животот. Ќе продолжиме и понатаму. Ќе продолжиме, бидејќи сите имаме заедничка цел. Прилеп да стане лидер во современото живење, во примената на сите европски стандарди. Враќајќи ја слободата во општеството, отворајќи ги повторно вратите на демократијата, ние заедно чекориме во новата сегашност. Го продолжуваме аманетот на хероите, но градиме и сигурна иднина за новите генерации. Делата на годишните добитници на наградата 3 ноември, а особено лауреатите на наградата на животно дело, дуетот Селимова-Желчевски, се нашите современи борци во музичката уметност и културата, кои што го промовираат вредностите на градот Прилеп и надвор од нашата земја, секаде низ светот. Честитки за сите останати наградени, честитки за боречката организација од нашиот град, која што ги негува сите оние традиции на народно-ослободителната борба, честитки на сите граѓани во Прилеп за 3 ноември, честит да е вековит 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп. Ви благодарам. По втората точка од дневниот ред го повикувам господин Тони Камчевски, председател на Комисијата за одбележување значајни настани, личности и празници, да ја соопшти одлуката за доделување награди и признанија по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп. Повелете, колега Камчевски. Почитуван председателе на Совет, почитуван градоначалник, почитувани колеги советници. Пред да ја соопштам одлуката на комисијата, сакам да ги поздравам почитуваните гости од општина Куманово. Сакам да ги поздравам сите наградени за 3 ноемвриската награда и присутните на денешната свечана седница. Истовремено да го честитам и денешниот празник 3 ноември, ослободувањето на градот Прилеп. Врз основа на член 43 од статутот на општина Прилеп и член 4 од одлуката за доделување на општински награди и признанија број 08-1281/5 од 3.10.1997 година, Комисијата за одбележување на значајни празници и доделување на награди и признанија на седницата одржана на 24.10.2018 година донесе одлука за доделување на награди и признанија по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп. И тоа 8 дипломи, 5 плакети и 1 награда за животно дело. Предлагам да преминиме кон доделување на наградите. Ви благодарам.
Секој посветен работник денеска е борец на современ Прилеп и промотор на вредностите што се негуваат и уживаат. Каратистката Валентина Пурдеска е годинешен добитник на наградата Диплома 3 ноември за незините достигнувања во карате спортот. Јас се занимавам некаде 35 години со карате. Бев репрезентативец на бивша Југославија, потоа продолжив на македонско ниво, носител на црн појас 5 дан. Собственик сум на карате клубот Бонсаи Прилеп, формиран 1995 година. Овој клуб веќе сега во овој момент имаме 140-150 членови и континуирано бројот расте. Меѓутоа, не е целта само бројка, битен е и квалитетот. Значи имаме еден тим на млади тренери и судии, мој кадар што се изваени, мајстори црни појаси, тие работат со помладите категорија и со големите, со надпреварувачите. Со судиска кариера почнав од кога завршив со такмичарската кариера. Единствен судија во Македонија сум што ги има положено женски судија, што ги имам положено сите 6 европски лиценци. Тоа се 2 лиценци во кати и 4 во борби. И единствен женски судија кој има положено во светски судија во кати и во борби. Трето ноемвриската награда, горда сум на таа награда и благодарна на градот Прилеп, општината Прилеп, затоа што се досегова што го направивме за Прилеп. Јас се надевам дека моите надпреварувачи, карате клубот, исто така сме благодарни и горди на ова нешто што го постигнав, меѓутоа позади стои труд и од другите. Тоа се моите надпреварувачи и сиот тим што го спомнав претходно. И јас се надевам дека ќе зачекорат, а некои се веќе тргнати по моите стапки во судиските води и ќе имаме за брзо време, ќе имаме на ниво на Македонија, значи европски и светски суди и женски и машки. Градоначалникот Илија Јовановски и председателот на Советот Миле Талевски доделуваат наградата на Валентина Пурдеска. Животот без песна, без убавините на пишаниот збор, ќе биде многу сиромашен, шкрт, тажен. Годинава награда Диплома 3 ноември се доделува на корифеот на пишаниот збор, поетесата Снежана Пановска. Живот се изронил како кафтена царевка, се нанижал како низи тутунови, запишан во некоја слика насликан, раскажан, во некоја пајажина заплеткан. Со поезија почнувам уште од најраните мои години, уште во своето основно училиште Маршал Тито во Струмица, учествувам во нивната литературна секција, пишувам кратка поезија, продолжувам со моето средношколско образование во економското училиште Јане Сандански во Струмица, каде учествувам во нивната литературна секција, од каде што потекнува и еден мој аламанах од 1972 година, каде моите песни се првпат таму објавени. Содржината на мојата поезија, односно водилката на мојата поезија е секогаш љубовта. Дали љубовта кон родителите, љубовта кон
моите блиски, сакани, љубовта кон првите симпатии, првата моја љубов, љубовта кон мојот роден град, понатаму љубовта кон мојот сакан, единствен сопруг, кој долги години ме придружуваше во моето студирање во Скопје и понатаму во мојот понатамошен живот. Почнувајќи од 2015 година, кога излезе мојата прва стихозбирка "Песни од мојата душа", освен неја, јас имам издадено уште 3 стихозбирки за возрастни и една стихозбирка за деца, најнова, која оваа година, во 2018 година, сега се промовирани и представени пред јавноста. Добро вечер. Да се биде добитник на една ваква награда е голема чест, посебно за мене. Ви благодарам пред се на Клубот на литературни творци, на огранокот Корзо, за нивната поддршка и за нивниот предлог за оваа награда. Им благодарам на Комисијата за награди, за Третоноемвриската награда. Ви благодарам на сите вас кои сте тука присутни, на мојата фамилија, а моите стихови се надевам дека некому ќе му бидат утеха во долгите ноќи и разонода. Ви благодарам. Младата джудистка Теодора Ристеска за достигнувањата во джудоспортот е добитник на наградата диплома 3 ноември. Јас сум Теодора Ристеска и со джудото се занимавам околу 4 години. Мојот успех е државен првак на градот Прилеп во 2017 година. Наградата за мене представува мотив за да се активирам повеќе во джудото и да донесам повеќе медали и репрезентативно да го представувам градот и земјата на многу надпревари. За богато ликовно творештво, за достигнувања во ликовната уметност. Годинава општина Прилеп доделува награда на уметникот од Прилеп, Драгомир Михајловски Пижа. Со ова дејност се занимавам од младите години, негде од 70-тите години па се до денеска. Прилепчани ме зна како сликар, уметник.
Приказната за моето сликарство е многу долга, да речем околу 40 години. Долги години се занимавам со сликарството. На младите можам да му порачам што поиќе да обрне внимание на културата во Прилеп, да се занимава со културни работи, било спорт, било сликарство. Лично уметноста ја чувствувам како љубов една за сликарството е природна дарба. Да ја негуваш и да ја работиш. Наградата ми даде задолжение да продолжам и понатака. И понатака да работам, да не застанувам, ми даде обврска и задоволство. Му благодарам на градот што ми обрна внимание. Образованието е клуч за градење на нови вредности. Наставникот ја има довербата, привилегијата во процесот на образование да го даде својот максимален придонес. Учениците да бидат идни, квалитетни, креативни личности, на кои ќе се темели иднината на градот и на државата. За посебни достигнувања во областа на образованието, годинава награда 3 ноември се доделува на Сузана Николаска, наставник по македонски јазик. Задоволство и чест е да се добие едно вакво највисоко престижно признание, 3 ноемвриска награда за достигање во образованието и најдобар наставник на годината. Наградата ја чувствувам како лична сатисфакција за досегашните успеси, но и како предизвик за понатамошни достигања. Им ја посветувам на моите ученици, соработници и моето училиште Кире Гавриловски Јане. Би сакала да ја истакнам улогата на наставникот во целокупниот развој на општеството. Тој има задача училницата да ја претвори во едно волшебно место каде што учениците стекнуваат нови знаења и искуства, за да ги подготви за живот, да станат активни граѓани на едно демократско општество. Професијата наставник е многу благородна и хумана. Патот до успехот на секој просветен работник е во љубовта кон професијата и неговата посветеност. Вистинската вредност на еден наставник, на еден просветен работник не е детерминирана во неговото количество на знаење, ниту пак во начинот на кој што го пренесува тоа знаење, туку во стимулирање и мотивирање на желбата да се знае. Секој наставник треба да продуцира ученици кои што имаат критички ставови, да ја развива нивната креативност, за понатаму тие да можат да ги применуваат своите знаења и да ги развиваат своите социјални компетенции. Хуманоста пак, добрината, љубовта, наставникот ќе ја пренесе со својот личен пример. Ако се знае дека образованието е најмоќното оружје со кое што можеме да го промениме светот, тогаш се надевам дека и верувам дека 3 ноемвриската награда ќе стигне во иднина во рацете на многу мои колеги кои ја одбрале оваа благородна професија.
Добра вечер на сите присутни. Во оваа прилика би сакала да изразам јавна благодарност најпрво до Комисијата за доделување на награди во нашиот град, да изразам благодарност до сите мои соработници, до учениците, родителите, моето семејство и моето училиште Кире Гавриловски Јане. Ви посакувам пријатна вечер. Срцето на Прилеп е старата Прилепска чаршија. Таа пулсира околу градскиот сад, споменикот на културата кој е сведок на животот и времето од 1826 година. 32 години подоцна е вграден и механизам во градскиот сад. И денес по 160 години механизмот работи прецизно и точно. Благодарение на посветеноста на нашиот драг сограѓанин Димитар Чучуровски, познат садчија, човек од Еснафот, кој што со љубов ја извршува оваа работа 6-та година. Секој ден сум кај Сатов или под Сатов. Го пратам, 2-3 пати неделно одам горе, го навивам, го штелувам, треба да се подмачка и така ми врви времето со поправкава на Сатов. Песна сакам тебе да ти пеам. Сега моментално го штелнав, беше малце напред, бидејќи влијае атмосферскиот притисок во Сатов и мора да се штелува тој од време на време. Сатов е произведен во Австрија, донесен е до Белград на брод преку Дунав, од Белград со запрежни коли донесен е во Прилеп. Ова чудесна градба е градена во Лауцо со тајпата и како е градена не можам да се начудам. Ваква градба од камен, ивиците се прави како пушка што вика стари. Многумина ми рекле Сатов се налавува да не падне. Јас му велам дека Сатов никош не може да падне, таква е градбата направена, за паѓање нема шанса. Ова ми е мене прва награда и ме воодушеви кој ми се јавија од општина, дека сум добитник. Чучуровски да продолжи натаму да го одржува Сатот, да биде и тој во добра кондиција, за да може и нашиот градски часовник да работи. Награда диплома 3 ноември општина Прилеп доделува на доктор Владо Ѓорѓиевски, интернист кардиолог, вработен во Прилепската болница.
Истакнат наш сограѓанин, кој што посветено и хумано ја извршува својата професија со години. Ве поканувам да ја погледнете кратката репортажа посветена на неговата дејност, која содржи и наводи од неговото поздравно писмо со благодарност ова високо признание, бидејќи во моментов доктор Ѓорѓиевски не е присутен во државата. Примариус доктор Владо Ѓорѓиевски, специјалист кардиолог со докторска дисертација на тема проценка на факторите на ризик и преживување на пациентите со акутен миокарден инфаркт на Медицински факултет во Белград, е истакнат здравствен работник. Досега има учествувано на многу конгреси и семинари во Републикава и странство. Има објавено 33 трудови. Од нив во 27 е автор, а во 6 други коавтор. Има објавено 2 книги: Ризик фактори за коронарна болест и приречник за болни со прележан миокарден инфаркт. Од 1995 до 1998 година тој е директор на болницата во Прилеп. Од 2003 година е професор на Високата медицинска школа на Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола. Во своето 30-годишно работење како резултат на претходно споменатите едукации и усовршувања, доктор Ѓорѓиевски работи во коронарна единица на интерното одделение во Прилеп, воведувајќи нови, дотогаш неприменувани тераписки процедури во третманот на акутниот коронарен синдром. Доктор Владо Ѓорѓиевски несебично го пренесува своето знаење и клиничко искуство пред колегите и средномедицинскиот персонал со цел да се подобри квалитетот на здравствените услуги на пациентите. Би сакал да се заблагодарам на Унијата на Сдруженијето на медицински сестри, техничари, акушерки и стоматолошки сестри за предлогот од нивна страна да ја добијам оваа 3 ноембриска награда. Многу ми значи. Представува потврда на моите лични достигнувања, мојот несебичен деноноќен ангажман во интерното одделение и коронарната единица. Со цел секој од моите сограѓани секогаш да биде прифатен да ја добие потребната здравствена услуга. Вели доктор Ѓорѓиевски во својот поздрав што ни го испрати по повод наградата. Благодарност од името на мојот татко. Сакам јас само да додадам дека оваа награда за постигнување во медицината добива додадена вредност бидејќи е под покровителство на еден друг врвен доктор во нашиот град, кој имаме среќа да биде и наш градоначалник, доктор Илија Јовановски. Благодарам. Секој град има своја историја. Таа треба прецизно да се бележи. Уште повеќе да се негува и избогатува со нови содржини, со нови истражувања кои ќе откријат нови детали од нашето богато минато. За своја максимална посветеност во работата, за објавените дела, бројни публикации, Општина Прилеп годинава го наградува историчарот Рубин Белчевски, советник, кустос во Завод и музеј Прилеп за неговите врвни достигнувања во неговата област. Ако 3 ноември 1944 година, ослободувањето на Прилеп, е круна на првото ослободително востание, започнато тука на 11 октомври 1941 година, тогаш наградата 3 ноември представува круна на мојот општествен ангажман. Наградата представува мотив за активностите во изминатиот период, меѓутоа во исто време и поттик за успеси во иднината.
Самата награда за мене представува чест, одговорност, но и обврска. За да продолжам да го промовирам Прилеп, градот Херој, со својата бурна историја, своето бурно минато, исполнето со голем број на настани и личности, со својата богата традиција, со многобројното културно наследство. Изминатиот период за мене беше многу плоден. Како резултат на активностите, Еснавската организација на ИКОМ ме прогласи за музејски работник на годината. Ке го издвојам проектот Ченто биографија низ фотографија, која што го реализирав во изминатиот период, почнувајќи од истражување, преку создавање на збирка, презентација преку изложба и за скоро време излегување на публикацијата фотографија за првиот претседател на Македонија. И тука не застанувам. Почитувани, очекувајте во иднина да продолжам да го промовирам Прилеп, бидејќи тој е инспирација и непресушен извор за творештво. Добро, мислам дека пораката која што ја дадов преку видеото кажа многу за мене, секако дека ќе продолжам понатаку да го промовирам Прилеп со сета своја љубов која што ја негувам према истиот. Благодарам. Продолжуваме сега со доделување награди плакети 3 ноември. Ваква награда добива Планинарското спортско здружение Козјак за својот 80 годишен придонес, 80 години придонес во развојот на планинарството и планинарските спортови. Планинарско друштво кој постои, значи 70 години, од тие 70 години, јас, например, сум член од 64-та година. Но, колку иди времето, некој пат биле и по 1000 членови во Козјак, сега, нажалост, 53, 54 и то, ако земе просечна старост, некаде 55-6 години. Сите сме по возраст. Ние сме регистрирани како здружение со статут и имаме годишна програма. Сите активности што се прават се свода на едно. Планина. А што е планина? Здравје. Одиме на сите тури во Македонија, а возвратно, посебно за Дарја Џамбас, имаме 600-700 учесници во маршот. Учесниците на млади деца, нажалост, штета нема. Многу ретко со кампов почнавме, но не е згаснато, ама дојавата која слушнав со најголем воскит во душава, со гордост велам и за доделувањето во име на клубо. Во име на клубо, благодарност за доделувањето на Третоноемврска награда. Тоа значи подстрек да уште поиќе работиме, да се ангажираме и паче спомнам, млади дечина да дојда да се пчелена и така натака. Еј врвови и небеса, еј прекрасни езера, води чисти изворски, реки златоносни, подсенките во горите, одмара планинари, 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 од Козјак планинари.
Добро вечер, драги присутни и членовите на Планинарско друштво Козјак. Чест и благодарност и поттик за повеќе работа во планинарството, да освоиме повеќе врвови, но како е така е, ние славиме денеска, односно 3 ноември, прво слави ослободување на Прилеп, второто е доделување на третоноемврска награда, а третото пак е 80 години од постоењето, односно формирањето на ПСЗ Козјак Прилеп. Значи сега, во есента, во сегашнава, тоа е тоа. Ви благодарам уште еднаш со планинарскиот поздрав ехо! Награда плакета 3 ноември, Општина Прилеп доделува и на чудо клубот Сейшн за огромни достигнувања, освоени медали на бројни надпревари во земјава и во странство. Тука се присутни представниците од овој джудо клуб. Наградата ќе ја прими Дејан Ширковски. Оваа година ние навршуваме 15 години од постоење и 10 години од турнирот Прилеп град Херој, кој се одржува од 6 на 11 октомври. Севкупните активности на кои има учествувано клубот предходната година се 24 различни настани. 6 имаме организирано ние, од тие 6 се 2 меѓународни, едно е семинар на кој учествуваа македонски и српски клубови. Специјален гостин беше господинот Обадов, професор доктор Обадов, кој е носител на олимписка медаља. Другиот меѓународен турнир, меѓународен настан кој го организира джудо клуб Сейшн, присуствуваа преку 220 джудисти од 22 различни клубови и од 8 држави. Имаме учествувано на 10 меѓународни турнири, 3 балкански првенства, 1 европски турнир во Грција и 4 државни првенства. Клубот има земено 157 награди, 157 медали, златни, сребрени и бронзени, почнувајќи од периодот 3 ноември ланската година до сега. Од нив највисоко рангирани се 2 медали земени на Балканското за сениори, 1 сребрена и 1 бронзена и 5 медали земени на Балканското првенство за сениори во екипна. Пред се благодарен сум за доделената третоноемвриска награда. Во иднина ќе продолжиме со ист елан да ја работиме таа работа и дека ќе оправдаме доделената награда и се во секој случај до вербата која има даено комисијата и општината Прилеп према джудо клубот Сейшн. Многумина од вас се сеќаваат. Пред 60 години во Прилеп е формирана првата сликарска колонија. Првата ликовна колонија, така ја знаеме. Ја формира истакнатиот културен работник Бошко Бабич. Изминуваат години, оваа ликовна колонија се надградува. Се отвараат нови работилници, доаѓаат уметници од сите страни од светот. Креираат, цртаат, творат, создаваат уметнички дела, ги користат мотивите на Прилеп, го промовираат нашето природно богатство низ уметноста. Денеска по 61 година, Центарот за современа ликовна уметност, кој што е продолжение на првата ликовна колонија, ја добива наградата плакета 3 ноември.
Центарот со време на ликовна уметност, својата општествена одговорност ја покажал низ текот на сите овие 61 година, со тоа што во Прилеп имаме поставено околу 120 скулптури монументални, односно парковски формат, на територијата на град Прилеп, од кои што 70 се во централното градско подрачје. Исто така, нашите уметнички дела ги разубавуваат зидовите на познати државни, општествени, приватни предпријатија и установи. Во Прилеп имаме во општината Прилеп изложени наши уметнички дела, потоа во МВР Прилеп. Исто така имаме понекои од приватните компании, како и во владата на Република Македонија, Министерство за култура, Министерство за надворешни и внатрешни работи, финансии, собрание на Република Македонија. Исто така имаме во вилата на премиерот, како и во вилата на претседателот на Република Македонија. Трето ноемвриската награда за мене лично представува признание за сите овие изминати години наназад. Тоа е признание и им го посветувам на моите претходници, претседатели, раководители, секретари, како и на сите учесници кои што се отприлика околу 700 на број од целиот свет. Почитуван градоначалник, почитуван претседател на Советот на општина Прилеп, почитувани делегации, почитувани присутни. Пред се, сакам да искажам благодарност до Комисијата за доделување награди при општина Прилеп, како и до иницијаторот на предлогот токму ЦСЛ да го добие ова признание плакета. Исто така, ми представува огромна чест и задоволство што можам вечерва од тука токму ова признание да им го посветам на претходните генерации, основачи, председатели, секретари, покровители, општествено одговорни предпријатија и компании, индивидуалци, како и на сите учесници кои што ја прифатиле поканата, завзеле учество и помогнале при развојот на ЦСЛУ, за да денес и тоа придонесе да го примам ова признание плакета и да се заблагодарам во нивно име. Посебна благодарност до господинот Диме Јаневски, кој за жал повеќе не е со нас, а 35 години несебично и пожртвувано се бореше за да денес во вакви рамки обстани и да постои ЦСЛУ Прилеп. Военно ова нека биде поттик за нас сегашните, како и за идните генерации, да ги следиме токму нивните заложби, визии и желби за постоење на една ваква организација како што е ЦСЛУ Прилеп. Ви се заблагодарувам уште еднаш на сите присутни вечерва. Посакуваме да се збогати депото од уметнички дела и скулптури на Центарот за современа ликовна уметност. Следен добитник на наградата Плакета 3 ноември е Асоциацијата за неформална едукација на ромите Ромска солза. Оваа асоциација интензивно, посветено работи на интегрирање на ромската заедница во општеството, но се грижи и за другите маргинализирани групи.
Асоцијацијата за неформална едукација на роми Ромска Солза од Прилеп е регистрирана во 2006 година и во континуитет се стреми да ги застапува правата и интересите на маргинализираните групи на граѓани со посебен фокус на ромската заедница. Во насока на имплементацијата на стратешките цели во изминатиот период во рамки на стратегијата за работа на нашата организација, како и преку спроведувањето на активностите се придонесе кон подобрување на социјекономскиот статут на маргинализираните граѓани, вклучително и ромската заедница, како и интегрирање во општествените процеси преку 5 приоритетни области, тоа лична документација, дискриминација, домување, вработување и образование. Мисијата на нашата организација е преку интеракција со ромската заедница и останатите групи на маргинализирани граѓани поддржуваме граѓанско општество пред кого сите се еднакви. Визијата на нашата организација интегрира на ромска заедница и останати групи на маргинализирани граѓани со еднаков пристап кон постојаните можности и за гарантирани права. Трето, Невриската награда за нас представува стимул дека чекориме кон вистинскиот пат, меѓутоа и одговорност во иднина да креираме активности кои што ќе помогнат кон подобрување на квалитетот на живот на граѓаните од ромска националност и останатите групи на маргинализирани граѓани. Почитуван градоначалник, почитуван председател на совет, почитувани советници, дозволете во мое лично име и во име на нашата организација Ромска Солза да го честитам 3 ноември, денот на ослободувањето на градот Прилеп. Наградата за нас представува патоказ дека чекориме кон вистинскиот пат, меѓутоа и обврски одговорност во иднина исто така да креираме политики, да креираме активности кои што ќе помогнат кон подобрување на квалитетот на живот на сите маргинализирани граѓани со посебен фокус на ромската заедница. Благодарам. Многу натамошен успех и на Киршен Мамудовски, председателот на оваа асоциација и неговите колеги кои навистина посветено работат за промоција на ромската заедница и нејзино интегрирање во рамките на општина Прилеп. Стигнавме до последната награда Плакета 3 ноември. Животот без хуманост е нечовечен. Човекот навистина ја губи димензијата, вградена е хуманоста во неговиот интегритет целосен. Во Прилеп има многу хумани луѓе. Во овој град секогаш постои енергија да се помогне, да му помогне човек на човек. Но постои една асоциација која што навистина се истакнува со бројни, навистина бројни хуманитарни акции, кои што ги организира некако тивко, без многу голема најава, меѓутоа секогаш тие се тука на местото кога треба и каде треба и кому треба да се помогне. Помагаат на институции, помагаат на млади луѓе, стипендираат млади луѓе, помагаат на одредени асоциации кои сега се отвораат на Дневниот центар за детска парализа и да не откривам се. Петата плакета поред, значи, ја доделува општина Прилеп на Ротари клубот од Прилеп. На иницијатива и под покровителство на Ротари клубот Битола, еден од најстарите ротари клубови во Република Македонија, на 17 октомври 2007 година одржан е договорен состанок на иницијативниот одбор и чартер председателот доктор Александар Ристевски и доктор Наде Караджовска, кои воедно се главни виновници што Ротари клубот Прилеп е формиран и денеска обстојува. Задачата или целите на ротаријанството или на овој сервис е најголема светска сервисна организација е да се организираат луѓето за потикнување на хуманитарна помош, за спроведување на хуманитарна помош
за потикнување и спроведување на високи етички професионални стандарди. Посебна гордост и чест ни е што во нашите редови, односно Ротари клубот Прилеп, го има формирано Ротаракт клубот Прилеп, тоа е нашиот помладок, и посебно Интеракт клубот Гимназија Мирче Ацев Прилеп. Во тек на овие 10 година постоење на клубот преземени се многу активности на локално ниво. Така направен е спомен паркот на Тоше Проески во дворот на болницата. Помагала за домот за стари лица, за центарот за деца со посебни потреби, за центарот за деца со церебрална парализа, донација која што е направена за болницата, тоа е специјално санитетско возило за секундарен транспорт. Успеавме да е на огромна донација на специјални болнички кревети од Велика Британија и ја усмериме кон нашата болница. Ќе продолжиме да спонзорираме млади и талентирани луѓе од нашиот град. Добро вечер, мои драги сограѓани, дами и господа, високо почитуван председателе на собрание на Советот на општина Прилеп, почитуван градоначалник господин Илија Јовановски, почитувани ротаријанци, почитувани ротари пријатели. Честит ден е празникот 3 ноември. На овој празник Ротари клуб Прилеп е веќе по 8 пат организира хепенинг заедно со уметничкото друштво пардон, мојата трема стално е така. По 8 пат организира хепенинг заедно со сите средни училишта од нашиот град. Денеска ние го докажавме нашето мотото да бидеме хумани. Ротари клуб Прилеп подари 80 кебиња за домот на стари лица. Во моје име и во името на Ротари клуб Прилеп му се заблагодаруваме на Советот на општина Прилеп што ни ја додели оваа награда која за нас како Ротари клуб Прилеп има големо значење. Благодарам. Се ближиме до крајот. Годинишни лауреати на наградата за животно дело 3 ноември се нашите сограѓани кои што не живеат овде, живеат во Белград, но во срцето секогаш го носат Прилеп. Ја негуваат македонската песна, македонскиот јазик, пеат за своите спомени овде во Македонија и секогаш мислат на својот роден град, без оглед каде се наоѓаат. Чест ми е да ја најавам наградата за дуетот Кевсер Селимова и Ѓорѓе Желчевски. Годишната награда за животно дело Златна плакета, која се доделува повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп, и припадна на дуетот Селимова Желчевски.
наградата се доделува за промоција на македонската музика надвор од границите на нашата држава. Најпрво добродојдовте во Прилеп, во вашиот Прилеп. Добро ве најдовме. Добро ве најдовме, благодарам. Пријатно сум изненадена јас. Ја не сум прилепчанка, али сум прилепчанска знајка, како би. Така да ми е драго овој повод што сум во Прилеп. Иначе сум ме често ја и Ѓорѓе во Прилеп. Али сега е ова нешто посебно. Баш се изненадив и среќна сум. Токму тоа, Ѓорѓи, дали помисливте на момент можеби дека вашите прилепчани ве заборавија, дека кренаа раце од вас? Па добро, не. И за овие цело време, ние сме биле едно време, секоја нова година, преку 10 нови години имаме пеено во Прилепов. Прилепчани како прилепчани ценат, си ги ценат и уметниците, и глумците, и спортистите. Вашето доаѓање овде, на што прво ви асоцира кога ќе чуете за Прилеп, кога ќе ви споменат Прилеп? Која е вашата прва асоциација за Прилеп? А добро, младоста и луѓето. Прилеп го прави луѓето. Добро, сега не е ко некој, рекој се знаеле, прилепчани јасно биле. Во Прилеп се сеќаваме, никој човек нема и на улици дојде да остане ни гладен, ни неспан, ќе го земат секаде. Луѓето, уствари, се такви гостопримливи. Во Прилеп нема само на кафе да те викнам, него ќе одиш на вечера, на јадење, што има, ќе ти дај све. Пред почетокот на снимањето на овој прилог, бевме во вашата родна куќа, во вашето старо мало. Најдувате ли таму се уште другари од вашето детство? Се среќавате ли со некого од Зоране, ја имав многу, пошто мојата генерација беше многу јака. Тумано, Думбало, Дисовски, Кашето, Војче, значи сите беа кои директори, сите спорташи беа. Ама полека веков ја ги немам веќе. Сега моето движење со луѓе од 55-60 година родени, а не од 38. Али сеќавањите се добри. Ние бевме во многу по сиромашни услови живеевне. Топки правиме ние со крпени, крадевне од мајката чорапи да направиме. Сега модернизација, топка секој има под мишка ја носи. И тие работи не се забораваат дури човек жив. Многу би сакала као возрастна жена да се вратат некои работи, али тоа само ќе ми остане желба, нормално, нема ништо од тоа. Али ми е пријатно. Ево и овој пат поводот е фантастичен, нормално, али јас се осеќам, еве вечер ќе шетаме, ќе седнеме на кафенце, и обавезно некого среќаваш со кога ќе направиш муабет, да прашат како сме, кај одиме и така мислим. Така да баш ми е супер ми е во Прилеп и супер ми е Прилеп. Многу рано, прилично рано заминавте и од Прилеп и од Македонија. Го одбравте Белград. Во тоа време, ако сакаш, ако постанеш, пошто тоа беше Југославија, цела голема 22 милиони станик, да успееш нешто, ти мораш да видиш кај што е гумното, на гумното. Тука се врши пченицата, житото. Скопје како Скопје, јас ја обиколив Македонија еднаш за 12 дена. Солистички концерт направив, тоа беше 62 година. И се заврши тоа. И се вик што правиме се? Во Скопје нема кај да пее, нема готово. Не можеш ти секој ден да игра Вардер работнички или Партизани. И тога ме викна случајно во Белград, не случајно, намерно. Радио телевизија Скопје пушташе големи концерти, имаше во дом на синдикатите во Белград, кај што има од секоја република пејач. Кога излегов, многу успех имав, и јас место 2 песни, 4 или 5 песни пеев. И од тога одма ме најдоа менаџери, Радио Белград, да снимам, на година дена концерти ми правам. Вашата кариера трае повеќе од 5 децении. Од 61-а? Од 61-а. Имате ли точна бројка за вашиот музички опус? Значи број на снимени касети, песни, CD-на, лонгплеки, сингл плочи? Слушај, пошто беше многу, ние имаме направено околу 12 или 14 мали плочи, тие беа по-ча, да. Имаме 9-10 големи лонгплојчи и сега CD-и едно, сигурно 20 CD-и. Купно околу преку 300 до 350 песни. Ако некој во бивша Југославија, во Марибор, во Сплит, во Осијек, чул некоја македонска песна, од нас е чул, зашто ние бевне од Тисариевски баде беа тука, околу тука се слушаја. Кога би почнувале однова? Да.
што ви променили во вашата кариера и приватниот живот, во професионалниот живот? Има ли работи за кои што се каете, зошто не сте ги направиле, а пак некои зошто сте ги направиле? Па добро, знаеш, во животот стално имаш некои желби, меѓутоа ние вдеев не ли работевме за време кога беше средена, вистина Југославија беше средена, тоа ништо не мислевме. За нас мислеше естрада, концертната дирекција само ни кажува, тој имаше комби, имаше авион, се одеше, значи мислевме само како ќе изгледаме и како ќе пееме. За разлика од сега, сега е борба на сите полина и не може, значи ако би било како што беше, никој пат не би променил професија. А сега како е, воопшто не можам да сватам како би направил. Сега е борба. Сега има 24.000 само во Србија. Пејачи и музичари регистровани кои плаќаат членарина. Замисли 24.000, па тоа нема, Америка нема толку. Вие сте се уште токму амбасадори на Македонија во светот. Колку денес македонската музика доаѓа излегува од границите на нашата држава? Имаме ли амбасадори од новите генерации? Па нажалост не. Тоа беше последниот кој цела Југославија, цела Европа го сакаше и таа песна Есма беше пред тоа, Уснија беше пред тоа, Виолета беше за нашата диаспора и ние бевне. Меѓутоа, сега таа музика која врзува секоја нација со него, се губи. Сега е глобализација. Сите пеат на исти начин, сите композитори компонуваат исто, бум, бум, бум и готово. Сега останува уште ние, кои сака не сака, секоја прослава некоја, дали е во Загреб, дали е во Љубљана или во Сараево, не има нас. Малце, али да. Да, али публиката знае публиката што пееме ние, одма. Ние некој пат као сакаме нешто мало да промениме и така, меѓутоа, кажем, ние сакаме тоа што вие пеете, ние знаеме што пеете вие и сакаме тоа да ни пеете. Ја излези стара мајко, ја излези мајко, па да чуеш стара мајко, што песна се пее. Сега не знам од кај да почнам. Ја многу зборував. Ја многу години, цел свет го свртивне 12 пати во Америка, 9 пати во Австралија, цела Европа нема село кај што сме биле, меѓутоа човек еднаш се раѓа
i to mesto kај што се раѓа е родно место. То се внесува некако генетски во мозоко и каде и да оде човек. Каде и да врти, кај да му е убо, ја мислам дека нема поубаво од тамо кај што си роден. Им предлагам на сите, да, благодарам. Ја вистина, ја и ќе си Скопјанка, мона као да е Прилепчанка, ти половина од животот Белград, Скопје, Прилеп го терала. Прилеп е град со необична единственост, пошто цел свет сме го фртеле. И сум рекол, дал сме ние некој изрод прилепчани, то го збор... Слушайте, јас стално преска реков, гладен, жеден, необлечен, во Прилеп ако врви, нема да остаи на улица. За разлика од секаде, секој си ја гледа својата работа. Прилепчани се најгостопримливи луѓе на земјава. И се гордеам, и чест ми е. Ја викам, јас сум македонец, али сум прилепчанец. Сега, пошто Прилеп е таков град каков е, намачен, со тутун, со псовки, во Битола вика добар ден, како сте, као дека, како си беше училник? Прво ќе рече она, а ја викам, зашто така, зашто псуеш? Вика, не бе, шо те сакам, бе, Желче, шо сакам. Значи, то не може да се отвори уште 100 години. Сега ме млади генерации, ја мислам од татковците, од дедовците учат така да биде. Песната наша, ние сме, јас сакав, не сакав, лаборант сум, санитарни инспектор, хемичар, наставник хемија биологија и професор сум по хемија. Меѓутоа, ништо од тоа, таа песна ме фати под рака, под мишка и ме онесе под цел свет, така да џабе ги клупите ги мачев со лабораторија. Пошто, вика, кој ќе оди на свадба Магарето, шо прави Магарето? Носи, вика. Јас сум одек и предлагам да нешто сите заеднички, а ние 90% од песните ги пееме за љубов. Кажи ке се. После, аха. Па сега, видите сега. Знаете што викам ја? Пошто ние 18 години бевте во љубовна врска и работна врска, и јас треба некој детенце да имам, викам што правам, ќе се женам. И викам, слушај, ајде ми ди жена, али заеме вако како сум. Вика, добро. Се потпиша тамо, не пред месец дена, вика, да знаев дека си ваков прилепченец, никој пат не би се мажела за тебе. Меѓутоа, издржане 50 години еве така, а заедно сме 60. Сега можам да кажем, Дајте ми 2 микрофона, ние ќе пееме потихо, а вие со нас сигурно ги знаете песните. Нема ми како беше? Нема ми либе да дојдиш. Констатирам дека свечената седница по повод 3 ноември, денот на конечното ослободување на Прилеп од фашистичкиот окупатор, заврши. Благодарам. Само за љубов. Љубов. Мажи, пејте и на жените. Пред спиење секоја вечер, тие ни требат, без нив не можеме. Вечерни пиво, усни ми дари, срце и снага растопи. Тивко ми шепна, либе те љуби. Немој да рамо расудиш. Ајде сите. На
Na сон mi ide, sonot mi veli, nema mi libe da dojdi. Će dojdi. Sanoj go sonam, sanoj go mislim, otpusta ljubom me zaspiva. Na son mi ide, sonot mi veli, nema mi libe da dojdi. Sanoj go sonam, sanoj go mislim, otpusta ljubom me zaspiva. Bravo. Ovo je mal koncert. Mal. Moja vasnara, mugrina migo, narosi. Moje to libe, da go pomiluva, srce to da si. Na son mi ide, sonot mi veli, nema mi libe da dojdi. Slabo je slušam. Sanoj go sonam, sanoj go mislim, otpusta ljubom me zaziva. Na son mi ide, sonot mi veli, nema mi libe da dojdi. Sanoj go sonam, sanoj go mislim, otpusta ljubom me zaspiva. Bravo, taka Prljepčani. Godina mina, veke se stora, a hlibe dojdi, kesvena. Belovo lice, ti da go ljubiš, usni od ljubov da izgora. To, ajdemo! Na son mi ide, sonot mi veli, nema mi libe da dojdi. Ajde galerija! Sanoj go sonam, sanoj go mislim, otpusta ljubom me zaspiva. Na son mi ide, sonot mi veli, nema mi libe da dojdi. Sanoj go sonam, sanoj go mislim, otpusta ljubom me zaspiva. Bravo! Do sabajle, do 4! Devojko lična rumena, koji li te tebe milula. Devojko lična rumena, koji li te tebe milula. Samo tvojte oči
hej, hej, hej. Вториот дел сите. Нели ти ми вети, малој моме бре, дека ќе се земиме. Нели ти ми вети, малој моме бре, дека ќе се земиме. Море удо младо, грабна ти кажам, неќам да се мажам и ја. Така викам. Море удо младо, грабна ти кажам, неќам да се мажам и ја. Ајде сите. Vrati mi sve, sve što imaš od mene. Vrati mi ja mladost, vrati mi ja ljubav. Vrati mi sve, sve što imaš od mene. Vrati mi ja mladost, vrati mi ja ljubav. Zarem ne mi reče, maloj mome bre, večno ke se ljubime. Zarem ne mi reče, maloj mome bre, večno ke se ljubime. More udо mlado, zašto te lažam, drugo libe ljubam ja. More udо mlado, zašto te lažam, drugo libe ljubam ja. Lažeš, vrati mi sve, sve što imaš od mene. Vrati mi ja mladost, vrati mi ja ljubav. Vrati mi sve, sve što imaš od mene. Vrati mi ja mladost, vrati mi ja ljubav. Ajde ušte jednaš, maloj mome bre, negde da prošetame. Ajde ušte jednaš, maloj mome bre, negde da prošetame. More udо mlado, pravda ti kažam, svršeno je među nas. Site tako vikam. More udо mlado, pravda ti kažam, svršeno je među nas. Vrati mi sve, sve što imaš od mene. Vrati mi ja mladost, vrati mi ja ljubav. Vrati mi sve, sve što imaš od mene. Vrati mi ja mladost, vrati mi ja ljubav. Сега може да станете. Така ќе се приеме. Ајде, Маши. Ne kažu lajljive dobra noć, ne odi doma rano ti.
jasna je noć za ljubenje. Bravo! Tira, daj, laj, ra, ra, ra. Sme sami, koristi plane dragi ti. Miluvaj, baknuvaj beskrajno, volšebna je noć za ljubenje. Miluvaj, baknuvaj beskrajno, volšebna je noć za ljubenje. Nije, maškite iz terena, bez njih ne možemo ništa. Ja znam deka druga ljubiš ti. Nikad man. Ja znam deka druga mamiš ti. Ajmo! Srce moje za tebe i ne bi go dala jasna drug. Srce moje za tebe i ne bi go dala jasna drug. Dolga je ljubava. Za mene prolet ne razviva, za mene cveke ne cuti, za mene ti si prva ljubav i posledna će mi budeš ti. Za mene ti si prva ljubav i posledna će mi